Чест и задоволство ми претставува да ве поздравам на денешниот настан, кој е од особено значење за општина Василево, а тоа е потпишување на договор за соработка во областа на диаспората. Општина Василево, како една општина од општините со голем број на иселени граѓани, главно низ европските држави, има посебен интерес од потпишување на овој договор, со кој се планира отварање на канцеларија за соработка со диаспората, кој ќе биде во функција на нашите сограѓани кои се иселени. Канцеларијата, наречена Центар за диаспора, ќе има посредничка улога и ќе служи како центар во кој или преку кој на граѓаните од диаспората ќе им се овозможи пристап до потребните информации и дополнителни насоки по основ на нивните права и соодветни постапки пред надлежните институции. На тој начин општината на практичен начин ќе покаже грижа за своите сограѓани кои се надвор од државните граници и реално ќе им помогне во надминување и решавање на прашања и проблеми од административен и друг карактер за кои тие ќе имаат потреба. Чинот на потпишување на денешниот договор е чин на потврда на нашите заложби за остварување на правата на нашите сограѓани, независно дали се во или надвор од државата, и потврда дека за општина Василево граѓанинот е на прво место. Очекувам многу брзо одредбите од денешниот договор да ги дадат очекуваните резултати. Денес со особено задоволство сум присутен овде во вашата општина и затоа пред се да изразам благодарност на вашиот градоначалник кој ја прифати нашата иницијатива за продлабочена соработка во полза на диаспората и ни ја овозможи денешната средба и секако ни отвори пат за идна комуникација со заедничка мисија насочена кон добро состојба на нашите сонародници од диаспората. Сакам накратко да ви се обратам со осврт на еден од моите најзначајни проекти, на кој мојот кабинет во континуитет работи во согласност и поради имплементација на Националната стратегија на Република Северна Македонија за соработка со диаспората, во која е предвидено отварање на општински центри за диаспора. Би појаснил дека улогата на овие општински канцеларии е логично осмислена да бидат посредничка, со цел истите да служат како центри во кои на припадниците на нашата диаспора за време на нивниот престој во татковината ќе им се овозможи и олесни пристап до бараните информации и упатства за водење на постапки пред надлежните институции во матичната држава. Исто така, со помош на канцелариите за диаспора, истовремено ќе се олесни спроведувањето на мапирањето на нашата диаспора со посебен акцент на научната и економската диаспора. Во таа насока, вработениот во Центарот за диаспора определен од вашата општина за извршување на овие обврски ќе има можност да учествува на обуки, работилници организирани од нашиот кабинет во соработка и во партнерство со ИОМ, Меѓународната организација за миграција во Скопје.